Јас уште ноќеска веднаш формирав и посебна комисија, составена од експерти од различни области, затоа што се работи за државен воздухоплов, воздухоплов кој е во собственост на Министерството за внатрешни работи, и процедурата навага формирање на една ваква комисија. Како што и предходно реков, потребно е да завршат сите действија за да може да дадеме по-конкретни податоци за несреќата, меѓутоа ова е она со што првично располагам.